Гордана Силјановска-Давкова е поблиску до Вила Водно според мерењето на јавното мислење, а ВМРО-ДПМНЕ е со двојна предност пред владеачката СДСМ. Ова се резултатите од последната анкета спроведена од Центарот за политички истражувања и комуникации во соработка со Здружението за новинарство, информирање, комуникации и маркетинг услуги „Глас на вистината“. Во македонскиот политички блок ситуацијата е непроменета, додека Обединетата албанска опозиција ги надмина интегративците. Партијата на Христијан Мицкоски го одржува двојното водство пред Социјалдемократскиот сојуз. За ВМРО-ДПМНЕ поддршка даваат 20% од испитаните, додека за партијата на Ковачевски 12,2%. За коалицијата Вреди на Касами, Гаши, Меджити и Таравари поддршка даваат 6,9% од анкетираните, а за ДУИ и Европскиот фронт на Аријанит Хоџа, Скендер Реџепи и поддржувачите на Зијадин Села 5,9%. Според анкетата, опозицискиот предлог за претседател на Македонија Гордана Силјановска-Давкова води пред актуелниот со 18,2%, додека за Пендаровски глас би дале 15% од испитаниците. На третото место е кандидатот на Обединетата албанска опозиција Арбен Таравари, за кого глас би дале 7,3% од анкетираните. 4,9% се одлучиле за Бујар Османи, а зад него се Максим Димитриевски и Билјана Ванковска. На последното место е Стевчо Јакимовски, за кого би гласале 1% од испитаните. Анкетата е спроведена телефонски во периодот од 4 до 7 март 2024 година со 1085 испитаници избрани според случаен метод. Истражувањето е спроведено на ниво на цела територија на Македонија, а запазени се етничкиот состав, бројот на гласачи, полот, возраста, стручната подготовка, степенот на образование и географската распределба. Маргината на грешка е плус-минус 3%.